Министерството за здравство информира дека утрово се одржа состанок на Комисијата за заразни болести со представници на Министерството за образование и наука, на кој се дискутираше за здравствените протоколи за реализација на наставата, како и можното започнување на наставата од 1 септември. Денес не беа донесени заклучоци во однос на овие прашања. Разговорите продолжуваат и во наредните денови, со цел да се изнајде и договори најдобро и најбезбедно решение за начинот на одвивање на наставата, информира од Министерството за здравство. Комисијата за заразни болести ги подготви мерките за заштита и потребните протоколи што треба да се запазат за заштита на децата и наставниците во текот на наставниот процес. Сепак, финалната одлука за почеток на учебната година и начинот на одбивање на наставата е во надлежност на Министерството за образование и наука. Разговорите меѓу Комисијата за заразни болести и Министерството за образование и наука продолжуваат утре.